имаме и кај еден субјект прекршочни платни налози издадени за по основ на нечесно пазарно однесување, бидејќи е констатирана залиха во магазинот на масло која што не беше изложена во рафтот на денот на контролата. Исто така издадени се и кај три објекти каде што се врши трговија прекршочни платни налози за каде што по закон за заштита на потрошувачи, кое што се однесува за условување на купување на едни производи со купување на други производи или друг начин на условување, што е казниво по закон за заштита на потрошувачите. Казната е 4.000 евра во денарска противредност за правното лице, 1.200 евра во денарска противредност за одговорното лице. Да, станува збор за еден трговец кој што има повеќе маркети и утврдено е во неколку градови. Така, дали овие сите казни се на оние големи маркети или има продавнички? Да, тие се големи маркети, затоа и казната е таја. Дали може да заклучиме дека практично трговците не смеат на рафтовите да имаат масло, да немаат масло, да го чуваат во магазини и да го условуваат со сметка од 800 денари? Да. Ви имате евиденција натаму очигледно бидејќи маслото по однос тоа масло за кое што зборувате, по однос на евиденцијата која што имаат со документација во приемниот лист каде што ние сме надлежни ја вршиме контролата, продажната цена му е 90 денари.